Брзата интервенција на противпожарната екипа од Прилеп, како и пожртвуваноста и храброста на соседите, доцна попладнево придонесоа до темел да не изгори семејната куќа на улицата Вардарска број 2 во Прилеп. Пожарот започнал во една од просториите на првиот кат. Кога се појавиле пламените јазици, еден од соседите веднаш истрчал до блиската бензинска пумпа, од каде што го зел апаратот за гаснење на пожар и влегол во куќата да се бори со огнената стихија, додека друг сосед го гаснел огнот со црево приклучено на чешмата во дворот. Според првичните и сѐ уште непотврдени информации, огнот настанал од некоја свеќа. Истото зад камерите го потврдија и соседите кои што учествувале во гаснењето, но не сакаа јавно да зборуваат пред камерите. Во моментот на пожарот во куќата биле присутни две жени на возраст од околу 50-ина години. Брзата интервенција пак на пожарникарите спречи огнот да не се прошири и на соседните куќи. Опожарена беше една соба. Може да се каже дека собата е целосно опожарена, меѓутоа беше спречен пожарот да не се одвива на повисоките спратови и да не се шири исто така хоризонтално на, да речем, другиот дел од куќата, лепенката. Акцијата беше успешна, со две возила се интервенираше и 10 пожарникари. Истрагата треба допрва да утврди како точно настанал пожарот.